Така, долг текст кој во најголема мера говори за едно патешествие, едно патување низ бури. И тие бури продолжуваат и во следната глава и на копното, така да низ многу бури и неволи Павле ке стигне до Рим. И таа илустрација, нели, на патување низ море, низ бури, е користена најчесто и за човечкиот живот, представува на животот на човекот како морепловство, пловење кон целта низ многу бури. Дури и Хомер пред 10 века, нели, во неговата Одисеја, пишува, ја користи таа илустрација за човекот кој плови кон домот низ многу неволи, бури, бродолуми, како една илустрација на човечкиот живот. И тоа е една реална илустрација и за нашиот христијански живот. Ние, како верни луѓе, нашиот живот на вера е полн со бури. И затоа и непознатата, или можеби една од најпознатите, духовни химни, милост Божја, нели, во својата суштина го има тоа пловење низ многу бури и неволи. Нели, авторот Џон Њутон во таа песна ги пренесува своите искуства кои како морепловец ги доживеал во неговиот живот. И во сето тоа, тој кажа како Божјата благодат го раководел, Божјата милост кон нови победи. И овој текст исто така говори за тие бури низ кои патуваат патниците на бродот со кој Павле е транспортиран до Рим. И Лука го опишува тој настан. Тоа е многу така специфичен во своето пишување, можеби најавтентичен од сите новозаветни автори во тој поглед, полн со податоци, полн со живописни, нели, слики. Ке видиме овде дека има многу детали морнарски, дури и имињата на ветровите, дури од какви камења и на кај оделе, од што се плашеле морнарите. Дури опишува и како се обидувале морнарите да го сопрат бродот. И сето тоа тој го прави така на еден посебен начин и расказот добива и изглед како жар на авантуристички расказ. Не, секако Лука сака да го покаже патувањето на Павле до Рим, меѓутоа не може тој расказ да не е авантуристички, бидејќи тоа е еден вистински настан за еден брод кој поминува низ невозможни бури. Во еден момент и морнарите се откажуваат. Лука вели, ја загубивме сета надеж дека ќе се спасиме. И во сето тоа пребродуваат. И Павле стигнува жив и здрав во Рим. И тоа е слика за христијанскиот живот. Низ многу бури и неволи и ние поминуваме во животот и тие се водени од Бог. Тие се допуштени од Бог. Бидејќи, и тоа е една тема која сакам и овој пат и следниот пат да ја така развиеме, една тема за зрелоста на Павле, која што тој ја покажува овдека. Бурите во животот го градат нашиот христијански карактер. И исто така, бурите покажуваат на кој ниво сме ние во нашата духовна зрелост. Овдека во сите овие ситуации ние ќе видиме кај Павле една исклучителна зрелост, исклучителна одговорност. Независно дали е на бродот, бурата, кога сите немаат никаква надеж, или пак е на копното кога змијата ќе го касне. Кога се без храна, кога се без никаква надеж. Тој е човек кој стои стабилно. Единствениот кој стои стабилно и дава надеж. Има причина да биде испровоциран.
Има причина да им ги тегне ушите на морнарите. Цело време тој покажува само благодат, охрабрување, водство, води. И тоа е христијанскиот карактер, тоа е христијанската зрелост. Ние сме луѓето кои Бог ги подготвя во овој свет, кој е загубен од компас, кој без звезди, без сонце за ориентација. Ние сме светлината, стоиме стабилно и насочуваме со мудроста што Бог ни ја дава. За жал, гледајќи го однесувањето, нашето како христијани, кои реагираат на најмали провокации на светот со исклучителна нервоза и суета, спремни на кавги, на навреди. Си велам, далеку сме од мудроста и зрелоста на Павле. А Бог сака ние да бидеме стабилните котви, стабилните едра во овој свет, кои ја покажуваат Божјата милост и благодат. Така, тоа е една од темите што и овој пат и следниот пат ќе ги видиме, зашто тоа е текстот. Една неверојатно однесување на апостол Павле. Од друга страна, една друга голема тема, која и денес ќе ја отвориме и ќе ја продолжиме следниот пат, е верноста на Бог. Целата книга Дела на апостолите ни покажува како Божјата рака, невидлива Божја рака, многу видливо, многу јасно ги води верните луѓе кон стварување на таа негова цел. Божјата промисла, Божјиот суверенитет. Дури во ситуации кога се изгледа невозможно. Дури во ситуација кога дури и Лука ќе пише, загубивме сите секаква надеж дека ќе се спасиме. Кога се крши коработ. Не знаат каде се наоѓаат. 2 недели, 14 дена се носени од брановите и пак Бог ги избавува од ситуацијата. Зашто Бог секогаш ја остварува својата волја. Тоа е суверен Бог кој е поголем и од најголемите бури. Бурите се честопати надвор од нашата контрола. Многу бури не можеме да ги контролираме, но тие никогаш не се надвор од Божјата контрола, зашто Бог ги носи и Бог знае кога да завршат, на каков начин да завршат. Тоа е Содржителот кој не држи во своите раце, бидејќи се држи во своите раце и не води ни животните опасности. И уште една тема во рамките на таа Божја промисла, Божји суверенитет, ние гледаме и одговорноста на човекот. Павле кој беше уведен во Божјиот збор, во Божјото ветување, во сето тоа се однесува многу одговорно. Се вклучува целосно како средство за исполнување на таа Божја промисла. Бог е суверен, човекот е одговорен. И тоа го гледаме јасно во цело време. Кога е момент да им каже на луѓето, на стотникот, ако овие морнари го напуштат бродот, нема да се спасиме. А Бог рече дека ќе се спасат. Но требаше морнарите да бидат таме, предупреди Павле. Кога не бе јале 14 дена, Павле рече, јадете, ќе умрете ако не јадете. А прето им рече, нема да умрете. Така, тие се тие некои работи овде што ги гледаме за една одговорност што тоа има за тие луѓе таму. Да предупреди, да даде совет, да охрабри. Така, тоа се некои теми што ќе ги разгледаме во овој текст. Така, ова е, значи, продолжение на таа сага која почнува во Ерусалим, уште 21 глава и колку веќе 7-8 глави продолжува, 2 години заточеништво, Ерусалим, потоа Кесарија, неколку судски процеси и најпосле, еве, Павле е качен на брод и почнува тоа патување за Рим, бидејќи тој самиот се повика на правото да биде суден од Цезар, од императорот, како римски граѓанин. И така, значи, тие се натоварени од Кесарија и на почетокот, кај се ова? И Лука како
нели, вообичаено за него, како добар хроничар, кој ги дава сите детали, ни кажува кој го спроведувал, кој бил стотникот, кој биле со него, дури ќе ни каже до број колку луѓе имало на бродот. 276 вкупно луѓе на тој брод патувале. Војници, затвореници, морнари и патници и екипаж на бродот. Значи, Павле е предаден во рацете на еден стотник, Јулий е стотникот, и додава дека тоа е од царскиот одред, тоа е од царската гарда. Тоа е од гардата на императорот. Бидејќи веќе случајот се пренесува на надлежност на Цезарот, сега Цезарот е одговорен, тоест неговата, ги нарекуваат преторијата, неговата лична гарда сега го превзема случајот. Така, доаѓа тој Јулий од Рим, со сигурно со војници, за да го спроведе Павле од Кесарија и да го чува до судскиот процес во Рим. И тоа што ќе го видиме овде, и уште на самиот почеток го открива тоа Лука. Тоа е човек кој многу благонаклонето се однесува кон Павле. Дури кај пишува таму, кога беа во Сидан, во средината на 3-тиот стих, на другиот ден стигнав во Сидан, Јулий кој постапуваше со Павле човеколюбиво. И тоа однос ќе го видиме цело. Дури во еден момент Јулий ќе си го стави својот живот, ќе го предаде својот живот во рацете на Павле со таква доверба. Не знам како. Може би кога ќе стигнеме на крајот до Рим, кога веќе ќе стапнеме на територијата на Рим, ќе видиме на што се должи тоа. Сигурно поминале неколку дена предходно, пред да тргнат, бидејќи тој стигнал таму и треба да го организира целиот транспорт Јулий. Имал можност да го види Павле. И во сето тоа, во сите тие искуства што ќе ги има и понатаму, ние ќе видиме една привлечност. Павле, Јулий ќе биде привлечен од Павле. Сигурно тој ќе го види тој специјален карактер, таа зрелост во тој човек. И ќе го слуша, еднаш ќе се излажено, тоа целосно во се ќе го слуша Павле. И тоа како резултат, пак ќе кажам, ќе видиме на крајот исклучителната зрелост што Павле ја покажа. Така тргнуваат прво од и дури му дозволува на Павле како затвореник да земе со себе пријатели. Пишува дека со нив е Аристарх од Солун, македонецот, Павле, тоа му се умилените пријатели, македонците, и со нив е и Лука. Не е спомнато, меѓутоа Лука цело време говори во прво лице множина. Ние, кога тргнавме, ние отпловивме. Цело време раскажува како сведок, тоа е таму. А Лука, знаете, е лекар. Тој човек, тој стотник, кој е од царскиот дворец, кој е од таа наелитна гарда на императорот Нерон, му дозволува да се земе со себе пријатели, луѓе кои се грижат за него. И да се има и личен лекар заедно со него. Нали? Знаеме дека Лука е лекар. И кога стигнуваат во Сидо, кој е многу близо до Кесарија, очигледно требало таму да остане бродот неколку дена заради товарени или други работи, му дозволува да оди кај пријателите во црквата во Сидон, да се види и да видат тие пак со што ќе му помогнат. Павле оди во Рим, каде што не се знае неговата судбина. Може да биде ослободен, а може да биде и осуден на смрт. Може Нерон, кој бил суетен човек, не налудничав, не знам како да кажам, што ќе му да знаеме, што ќе му штракне во главата. Павле оди во неизвестност. И тој се среќава с тие луѓе, сигурно му требало и нема охрабрување, и посебно пишува Лука тука да се погрижат за него. Му дале сигурно, собрале нешто, за попат, долг пат, да има некакви, со него да се има лични работи, може би храна, не знаем. Уште на почетокот гледаме таа благонаклонетост на Јулий кон Павле. И од таму тргнуваат со брод,
кон северниот брег на Кипар. Тоа е таа рута меѓу јужниот брег на Мала Азија, меѓу Мала Азија и Кипар. Се движи тешко, пишува бродот. Нели? И имаат поволен ветер кој не дозволува многу да отидат јужно, некако се на завет меѓу Крит, меѓу Кипар и меѓу два брега, така да кажеме, и стигнуваат успешно до јужниот брег на Мала Азија, до некој си град таму Мира Ликиска. Од тамо се натоваруваат на друг брод, Александрийски брод. Брод кој оди директно за Рим. Александрија во древноста била житницата за Блискиот исток. Реката, плодната клима, и затоа не случајно во Египет беше можно во големата криза, кога нели Јосиф отиде таму, да се насобере толку храна за 7 години. Плодноста на земјата, житницата. И тоа било житници во времето на Римската империја, и тој брод, ке видиме на крајот, тоа го покажа, кога го фрлија житото, бил натоварен со жито, кој одел за Рим, и продолжението покажува дека бавно, полека се движеле од Крит од Кипар кон Крит. И така стигнале до за источниот брег или југоисточниот брег на Крит во еден период од годината каде што би било најмудро да чекат неколку месеци додека не дојде поповолно време за патување. Така тие се во некое пристаниште, некое место наречено добри пристаништа. И таму поминуваат известно време, чекаат да се подобри времето. Лука додава нови информации, детални, за да го одреди периодот во годината во која сезона се таму. Пишува дека стана многу опасно пловењето, стана опасно да се плови, бидејќи нели постот веќе беше минал, и кога ќе кажат за постот евреите, тие мислат на денот на умилостивението. Во Тишни месецот, или како се викаше, некаде септември, крајот на септември, почетокот на октомври. И тоа е период во годината за Медитеранот кој е познат со опасностите. Не патуваат во тој период во годината луѓето. И затоа Павле многу мудро им вели да се седиме овде. Да се седиме додека не дојде подобро време за патување. И сега кога Павле го кажува тоа, нема некое специјално водство, не пишува Лука дека има откровение од Бог да седат таму. Па опасно е. Товарот може да го загубиме. Зашто ако почнат бранови, ќе треба да го празниш, тој е товар. Не знаеш кај ќе се насукаш. Колку е полесен бродот, толку полесно се избавуваш од подводните гребени. Да не дојде момент да изфрлиме се, вели Павле. И тој човек кој има искуство во тој поглед, им дава мудар совет. До тој момент Павле имал неколку бродоломи. Во посланието, второто послание до Коринтијаните, кој е напишано 4 години пред овој настан, пишува 3 пати бев во бродолом, дури еднаш денонокија останав во водата. Сигурно се држал за некоја даска од урнатите бродови. Им дава добар совет. Да останеме овдека неколку месеци, додека не дојде подобро време за патување. Меѓутоа морнарите на кои не им се допаѓало пристаништето, сакале додат на западниот брег на Крит, па таму да ги поминат тие опасни месеци за пловење. Го убеделе и стотникот, Јулиј, кормиларот или капетанот, собственикот на бродот, не го послушале Павле. Сигурно си кажеле, овој затворник може би убиец, што тој проповедник, тој ќе ни каже сега за морепловството. Суета. И чекале така мала добра можност, задувал јужен ветер. Јужниот ветер е добар бидејќи нема да ќе ги држи покрај брегот на Крит, нема да ги одведе јужно кон африканскиот брег, да залутат во морето, на Медитеранот. И веднаш се качуваат, требало некаде 60 на километри да отплуват покрај брегот, се качуваат, меѓутоа, што се случува наеднаш,
доаѓа, се променува времето, како што и животот, нели, се променува. Луѓето овдека, овие морнари, кои били искусни морнари, го раководат своето пловење од моменталните околности. Знаат дека тоа е период во годината во кој не смее да се патува, меѓутоа виделе мало добра можност и веднаш тргнале. И искористиле првата можност. Околностите не се нашето раководство у животот, зашто околностите можат наеднаш да се променат. Сега се поволни, утре се неповолни. Има принципи на кои ние го градиме животот. Имаше принцип таму. Во тој период од годината не се плови. Нама добар е ветрот. Не. Важен е принципот, важна е вистината. И тргна и наеднаш се смени времето, дојде некој и Павле дури го со име ни го представа тој ветер, Евракилон, кој всушност тајфун, еден ветер кој дува северно и ги однел далеко од Крит. Нивната цел било да се движат покрај Крит и да влезат во подобар пристаниште, како Феникс или како се викаше. Меѓутоа ги одведува некаде на отворено море и не знаат дури ни кај се наоѓат. Пишува дека многу денови, а понатаму разбираме цели 2 недели, нема сонце, нема звезди. А сонцето и звездите се ориентират за морнарите. Ако нема сонце, нема звезди, не знаат кај одат. Тие луѓе 2 недели не знаеле кај се наоѓаат. И во еден момент осознаваат дека се движат на отворено море, ветрот ги турка кон африканскиот брег, Северна Африка. А таму имало некои, тоа нели археолозите го потврдуваат, покрај Либискиот брег некакви гребени сирти, каде што се насокували обично бродовите. И за да не се случи тоа, ги спуштаат едрада, го врзуваат бродот со јажиња, пуштаат сидра, се обидуваат на секаков начин да го спречат движењето на бродот на југ. И го изфрлаат прво товарот, потоа и опремата. Житото се уште е. И гледаме како во време на опасности, многу нешта кои мислиме дека не се многу важни во животот, наеднаш не стануваат беззначајни. Знаете што изфрлеле прво? Што значи тоа товарот? Изфрлеле она што се зеле со себе, зашто и мисле дека им треба за време на патувањето. Куферите, се што имало таму, алишта и некои други работи, се изфрлиле. Се она што било за одржување на бродот, како опрема, и тоа се изфрлиле, за да го олеснат бродот. Да ако случајно има некој подводен гребен, бродот да се движи повисоко, да не удри, да не се насука. Имаме ли работи во животот кои мислиме дека се многу важни, а ни стоат во плакарите, во фиоките со години и воопшто не сме ги ни чепнале? Знаете ли, кога доаѓаат опасности, тоа се гледаат приоритетите во животот. На крајот, знаете што? И житото ќе го фрлат. Зошто ќе видат дека се движат кон некој брег. Не знаат каков е, не знаат што има одоздолу, не знаат кај ќе влезат. И го изфрлаат и тој богат товар. Собственикот на бродот сигурно се надава дека многу пари ќе земе од тоа жито. Ама за да ги спасат животите, и товарот го фрлаат. Многу работи што мислиме дека не се важни, знаете дека наеднаш може да не станат беззначајни, кога ќе дојдат бурите и ќе почнеме да се бориме кон вистински важните работи. И така, почнува тој ветер, 14 дена се во бурите, не знаат што да прават, пишува Лука на крајот, исчезнуваше секаква надежда дека ќе се спасиме. Веќе се откажавме. Морнарите, искусните морнари, кренаа раце. Готово, загинуваме. Нема шанса да се спасиме това. Не знаеме каде сме. На Јужниот пол не знаеме каде сме. И во едно такво време, а зошто сето тоа се случи? Павле убаво им рече, да не тргнуваме, да си седиме овдека. Не е ова период во годината во кој треба да патуваме.
И Павле, гледајќи го сето тоа, 2 недели како се мачат, како го ставија ризикот на сите луѓе таму во опасност, им рече, шо ви велев јас? Глупаци, суетни, не ме послушавте, ќе загинеме сите сега. Заради вас требаше да одам во Рим, таму да сведочам пред императорот. Заради вас ке ме јадат сега рибите. Не кажа така Павле. Видите што им рече? Долго време не јадеа. Па како ќе јадат? Се борат сите за... Прво, не знам дали желудниците, стомасите им дозволуват да јадат во тие бури големи, морските болести, а и кој ќе јаде? Кој има апетит да јаде гледајќи ги тие неволи со кои се соочуваат? Морнарите немале време да се занимаваат со јадење. Застана пред нив 276 луѓе и им рече, луѓе, браќа, со браќа им се обраќа. Не знам, ние ако бевме на голото место, како ќе се свртевме со какви зборови кон тие луѓе. Неверници никакви, пагани, безбожници. Не ме слушате мене, Божиот човек. Браќа, требаше да ме послушате и да не тргаме открит. И може потоа да продолжи така да ги провоцира, да ги боцка. Вака ви треба вас, што не ме слушате. Аха, сега. Сега справете се да видам што. Ајде. Не. Им рече, ве советувам. Сега ќе го слушнете мојот совет. На почетокот нема, сега ќе го слушнете. Ве советувам, бидете бодри, освежете се, охрабрете се, кренете се со духот. Зошто? Зашто ниједна душа од вас нема да загине, освен коработ. Застана таму пред сите и ги охрабри во таа безнадежност. Зошто? Тој има сега тука пред себе публика од 200, публика за евангелизација, 276 души. Зошто? Видејќи ми се јави ангелот на Бог, од Бог, чиј сум и на кого му служам. Овие 2 работи се многу важни. И рече, не плаши се, Павле, ти треба да излезеш пред царот. И рече, и ете, Господ ти ги дарува сите што пловат со тебе. Затоа, браке, не плашете се, зашто му верувам на Бога дека ќе се случи така како што ми беше речено. И вели, бидејќи ти треба да одиш во Рим, затоа Бог ти ги дарува сите што пловат со тебе. Бидејќи ти треба да бидеш спасен. Бидејќи треба да одиш во Рим. Сите други ќе бидат спасени на бродот. Заради еден човек. Сите ќе бидат спасени. И не пропушти Павле да рече. На што се должи тоа? На мојата вера. Му верувам на Бог, кој ми рече. Тој ми каже. Тој е неговиот збор. И јас се доверувам на неговиот збор. Павле влеа многу оптимизам. На што се должи тој оптимизам? Не на нешто друго. Знаете, во таква ситуација каде што бурата руши се и секој момент очекуваш да пропаднеш во бурата, да загинеш, да имаш оптимизам и смелост не е лесно. Меѓутоа, Павле го имаше зборот на Бог. Знаете што е вера? Вера е доверба во зборот на Бог. Тоа е вера. Она што Бог го кажал, го објавил, тоа е да веруваме и да живееме според тоа. Тоа е вера. Не е ништо друго вера. Бог откри Слово, ни го даде и верата е да го прифатиме тоа и да живееме според Него. Така се ободри Павле. Затоа го каже, ми даде Слово Бог. И јас верувам во тоа Слово. Не имам чувства. Има оптимисти, има, како некој знаат да каже за себе, јас сум вечен оптимист. Не, Павле не беше вечен оптимист. Павел знаеш многу пати да каже, не е добра ситуацијата.
Павле охрабри зашто имаше Слово од Бог, кој може да охрабри во таа ситуација. Тој живееше со надеж, секако. Нели? Тоа е верата. Истиот Господ и нас ни говори. Истиот Господ и нам ни даде Слово. И во тоа Слово пишува дека ние ќе патуваме низ многу бури и неволи во нашиот живот на верата, додека не стигнеме до нашите небесни живеалишта. Меѓутоа, во исто време Бог ни ветил дека нема да бидеме без звезди, нема да бидеме без сонце. Ке имаме патоказ во животот. И кога ќе бидат најмрачни облаците, бурите, кога темнината ќе биде најгуста, ние имаме светлина. Едно слово кое ветува дека тие бури, кои не ги контролираме многу пати, и овде кај морнарите не може да ја контролират бурата. Крена раци реко, ние сме немокни, ќе загинеме. Многу таквите бури исто така се надвор од нашата контрола, но не се надвор од контролата на Бог. Зашто тие доаѓаат и завршуваат кога Бог сака и на начинот на кога Бог сака. И сето тоа за наше добро. Тоа е Бог на околностите. Ништо не се случува туку така. Ги имаме неговите ветувања, неговото слово, и имаме светлината, имаме звездите. Ние ќе видим следниот пат, бродовите си имале цртано на нив или скулптури на Диоскор. Близнаците, синовите на Зевс со зазијато близнаци по кои се ориентирале. Кај се овдека во оваа ситуација? Диоскор, синовите на Зевс. Ги нема. Меѓутоа, Словото е секогаш исполнето со надеж и огрева. Дури кога доаѓаат најстрашните вести. Не сме ние, не ни е ветено, не сме заштитени од лошите вести. Вести за нешта кои доаѓаат во животот, ако не ги контролираме. Ни најстрашни, загуби, страшни загуби. Никаде Бог не ни ветил дека нема да губиме имоти. Како и овдека што рече, ќе го загубите имотот, секи загубите, ама Бог ќе ве спаси вас. Никаде не ни е ветено дека блиски нема да загубиме. Никаде не ни е ветено дека нема да се соочуваме со страшни диагнози. Меѓутоа во сето тоа Бог ветил рака која води и не штити да стигнеме безбедно до крајната цел, животот со него во вечноста. Другата причина за надеж овде кај Павле, тој на сите им вели, тоа го кажува за да знаат луѓето, но тој неговиот извор на надеж. Вели, Бог на кого јас припаѓам, Бог чиј сум јас. Тој Бог мене ми рече, јас сум негова собственост, негов сум. Во посланието до Ефесијаните, 1 глава, 18-19 стих, се моли Павле за ефесијаните, Бог да им ги отвори очите на нивните срца, за да можат да ги просвети, за да видат во што е надежта на повиканите од него и колко е богатството на славата од наследството негово во светиите. Значи, има голема надеж, славна надеж. Таа славна надеж е бидејќи има едно наследство Божјо, а тоа наследство е во нас, тоест, со други збори, ние сме тоа наследство. Наследство значи имот. Наследство значи посед. Поседот на Бог сме ние. За некој каже, ама Бог има се е негово, целата вселена. Се што постои е Божја собственост. Да, така е, се што постои Божја собственост. Меѓутоа во тоа се што постои, црквата на Христос, ние сме онаа што вреди, онаа што го смета како негова собственост. Сите ние дома имаме многу работи. И тие се наша собственост. Сигурно имаме многу работи.
Многу тие работи, ама не ги ни погледнуваме, а наша собственост се. Многу тие работи дури сме заборавиле дека ги имаме. Но има нешта кои ни значат многу. И се навраќаме постојано на нив. За некого може тоа да е колата. За некого може да е нешто, може би пари, не знам, злато. Но има нешта кои во се што имаме, велиме, ова е мојата собственост, ова е мојот имот. Има такви прашања често постават, може да се ги чуле. Ако се запали куќето, имате само 1-2 минути да излезете. Што ќе земете со вас? Што ќе земете со вас? Што ви е најскапоценето што сакате да спасите? Не можете телевизорот да го вадите. Не можете мебелот да го вадите. Што можете, што ќе земете со себе? Знаете, во минатото сега тоа веќе не важи, но во минатото луѓето ви кажувале албумот со слики. Ки трчам да го најдам, да го спасам. Тука ми се децата, младоста се ми е овдека. Сега се е на клауд, на облаци, на сервери. Но не знам што ви спасиле ние. Што ни е значено. Бог вели, ова е моето наследство. Светиите се моето наследство. И затоа Павле е убеден. Јас сум негов, јас сум неговото наследство. И сите метафори што Библијата, Новиот Завет, ги користи за црквата, говорат за една исклучителна важност на црквата во очите на Бог. Например, црквата е невестата Христова. Може ли еден маж да има нешто поскапоцено од својата жена? Може да има, не знам, но не би требало. Ако има пожар, нема ли да се обидува прво да ја спаси својата жена? А пак ако има деца, а ние сме представени како децата на Бог исто така. Еден родител би се втурнал во оганот да го спаси своето дете. А ние сме представени како децата на Бог. За кого Бог плати со цената на својот живот. Скапо сте купени, вели во 2 Коринтини 5 глава, Павле пишува. Скапо сме платени, зашто сме скапоцени во очите на Бог. Ние сме неговото наследство. Па дури и оние метафори за нас како Божи овци, од кои соетните, безбожници многу се наврадуваат. Библијата мене ме нарекува овца. Не сакам да сум овца. Не, друга е идејата. За еден добар овчар, најголемата скапоценост и најголемата грижа е неговата овца. Во еден древен свет, многу добро луѓето разбирале што значи тоа дека ние сме овци на добриот пастир. Зашто овчар, кој ќе види опасност, веднаш трчи да ги заштити овците. Во сите тие метафори ние гледаме исклучителна грижа на Бог кон нас. Зошто? Зашто ние сме неговата скапоценост, неговото наследство. И на крајот вели, на кого му служам? Јас сум негов слуга. Верувам во него, тој ми кажал. Негов сум и сум му слуга. А како негов слуга, тој што ми кажа? Ми кажа дека ќе треба да одам пред царот. И јас треба сега да извршам таа негова служба, да одам пред царот. И како ќе извршам таа негова служба ако Бог не ме спаси? Бог има служба за мене. И бидејќи Бог секогаш ја остварува својата мисла, својот план, својата промисла, затоа Бог ќе не држи. Ќе не чува. Или како што пишува Джон Виклиф, Джордж Витфилд, ние сме безсмртни, се додека Бог има задачи за нас на земјата. Тоа е. Но, на крајот завршува, тоа не важи за товарот. Товарот не му е важен на Бог. Товарот ќе го загубите. Но сите вие ќе бидете спасени. И после ова охрабрување гледаме, 14 ноќи веќе поминале, бродот уште така е носан натаму наваму, и кон полнок монарите веќе насетуваат дека наближуваат до копно. Може би слушнале како удираат
бранови од карпи, не знаеме како, но насетиле дека се наближуваат и почнале да мерат и гледат дека навистина станува поплитко. И обично има една фраза која вели дека глувците прво го напуштаат бродот што тоне. Меѓутоа во овој случај го напуштаат први оние кои треба да се таму, морнарите. Насетиле дека одат кон брег, дека можеби бродот ќе се скрши таму во некои карпи и ноќта прават план, сабале деме ги спуштаат сидрата, а остварно ги спуштаат бродчината, малите, тие за спасување, да се качат и да побегнат. Меѓутоа Павле е тој што ја забележува целата ситуација. Павле е искусен морнар. Иако е проповедник. Повеќе од 20 години тој има поминато по мориња. И веднаш оди кај стотникот и вели: ако овие заминат, нема да се спасиме. Ама тоа е вистината. Овие мора да останат да се спасиме. И тогаш веднаш стотникот, сега го слуша Павле, заповедува тие да останат таму, никој да не го напушти бродот. И така, Павле пак тој што го спасува бродот, може си представи. Тие ќе се отидоа, овие морнари. И што ќе правеа без нив? Павле пак спасува цел брод. И пред да осамне, Павле ги покани сите, ги повикал сите. Не знам како успел. Викал сигурно: ајде излегувајте на палубата. Ги повикал сите да излезат таму на палубата. И вели: треба да јадете нешто. Зошто? Каснете ги моли, ве молам, каснете нешто. 14 дена сте во исчекување, нели, стоите гладни, не сте јале ништо. Затоа ве молам, каснете, тоа ќе ве го спаси животот. Ќе умрете ако не јадете. Јадете. А и Павле знае што ги очекува, ќе има бродолом. Ќе треба да се спасуваат. Од бродолом тешко се спасува човек. И штом го рече тоа? Зеде леп. И не јадете, спокојно, ништо нема, ни влакна нема да ви фали од главата. И зеде леп, му благодари на Бог и Лука додава пред сите. Верувам дека таа благодарност не била: фала ти Господи за храната. И јас верувам дека овдека тој почнал такава молитвата доста да збори. И прекрши почна да јаде. Тогаш вели: сите се ободрија и седоа храна, а не имаше во коработ вкупно 276 души. И кога се подкрепија, почнаа да го олеснуваат коработ, зашто гледаат дека веќе одат кон брег. И мора да е лесен коработ. Колку е потежак, толку по-опасно е насукувањето во гребените. И го фрлат и житото. На крај, кога веќе гледаат дека не може, житото го фрлат. Тоа е последното од кое се откажуваат. И така. Павле на вистина голем човек. Голем карактер. Како Христос, впрочем. Тој не го загуби разумот во нито еден момент. И даваше и мудри совети, а и грижа покажуваше. Тој се грижеше за тие луѓе да јадат. Немојте, јадете. Како вистински дедо, тој бил веќе дедо или баба. Јадете, дечиња. Без храна не може да преживеете. Таков треба да биде Божиот човек. Кога е хаос, кога нешто одат во пропаст, цврсто стои на тие Божи ветувања, охрабрува, поучува и покажува грижа. И кога веќе се најале, закрепнале, го фрле вакво и веќе осамнува, се разденува, не знаат кај се наоѓат, гледат брег и во еден момент војниците кои се таму, кои ги чували, бидејќи во бродот имало затвореници кои би требало да бидат спроведени во Рим за судење како Павле. И војниците сега гледаат дека ќе се урне бродот и се викат: ќе ни избегаат сега затворениците, да ги убиеме. Да ги убиеме. Зошто? Зошто ако им избегаат затворениците и кога ќе отидат во Рим, тие се одговорни за тие затвореници. Затвореник не смее да побегне на римски војник. Не смее. Затоа, за да се осигурат
дека нема да им фали некој на крајот, да ги убиеме сите, вклучително и Павле, и тој е заробеник. Затоа е затвореник. И додава тука Лука. И бидејќи Јулиј сакаше Павле да го спаси. 43 стих. Но стотникот сакајќи да го спаси Павле, ги одврати од таа намери, заповеда најнапред да скокнат и да излезат на земја оние што знаат да пливат, а другите да се фатат на нешто и така сите заедно да стигнат до брегот. Заради Павле, Јулиј си го стави животот на ризик. Зашто, да, случајно ако избегаше некој, тој ќе одговара за бегството. Не се справил како стотник на императорот, на елитната единица со тие затвореници. И тоа е единствениот мотив за да го каже тоа е неговата наклонетост кон Павле. Не сакаше Павле да биде убиен. Можете да ми замислите. Павле таму спаси еден куп затвореници. Еден човек. Гледате, еден човек колку пати беше за благослов на сите тие луѓе таму. И така, тука завршуваме, текстот завршува, кој на штица, кој на друг начин се истоварат и потоа ќе разбереме дека слушно стана збор Мили, тоест Малта. Малта е една многу убава земја. Јас секогаш се радам кога чувам за Малта, зашто секогаш ги победуваме во фудбал. Да. Така. Интересно место, ќе кажеме следниот пат нешто повеќе за Малта. На крајот, што да завршиме. Они илустрации со кои почва, поуките за кои кажавме на почетокот. Една добра илустрација за Божјата промисла е овој текст. Бог имаше намера со Павле. Неговата намера беше тој да стигне во Рим и таму да биде сведок во дворецот на императорот. Меѓутоа, овде гледаме многу јасно и човечката одговорност. И тие два принципа, Божјата промисла, суверенитет и човечката одговорност, секогаш одат заедно. Бог е суверен, ние сме одговорни. Тој врши се според својата волја, како што пишува во Ефесјаните 1 глава, 9 или 10 стих, кој беше 11 стих, но Бог вклучува средства за да се изврши советот на неговата волја. И тоа го гледаме овдека. Бог му рече, бидете спасени. И Павле не седеше така, туку во секој еден момент, кој ќе видеше опасност да се загрозува Божјата промисла, тој интервенираше. Спречете ги морнарите, јадете. Кога ќе отиде тамо на брегот, следниот пат ќе видиме, вклучен постојано во се. Зашто има Бог своја волја, свој план, но има и средства кои ги употребува, кои ги вклучува за извршување на таа негова волја. Овдека го употреби Павле за да ги спречи морнарите да побегнат. Исто важи за духовниот живот. Спасението не е разграничено од верата на човекот. Меѓутоа, за да има вера, за некој поверува, треба да го чуе Евангелието. За да го чуе Евангелието, треба некој да го каже Евангелието. Треба да има инструмент, средство, нели, кој Бог го користи. Одредува цел и средства за целот. И тоа важи во сите области на животот. Да, Бог сака ние да бидеме мудри. Бог сака да бидеме одговорни, зрели луѓе. Дали бараме мудрост од Бог? Дали бараме од Бог да бидеме зрели христијани во овој свет кој е во бура, се лута, натаму, талка. Јаков што вели? Немате мудрост, зашто не барате. А пак не добивате зашто не барате мудрост, барате други работи. Гледајќи го однесувањето на нас, јас се вклучувам тука како црква. Не се однесуваме најмудро.
Od тоа што го гледам ко реакции на социјални мрежи во време на кризи, на неморал, на други работи. Освен критика, иронија, осуда, нема нешто друго. Павле не покажа таков пример. Павле имаше грижа за тие луѓе. Бог беше оној што даваше насока кај да се оди. Без да биде ироничен, без да ги критикува, без да ги осудува. Божјата воля да растеме во верата. Ама треба да читаме. Ај не црквата што денес ќе вклучам, ние како црква сите, како општа црква во Македонија сме многу слаби, неориентирани, немаме некоја визија. Барем еве да го читаме Словото, да го изучуваме, да се молиме. И тоа дори го нема. Приказни, човечки. Знаете, за да кажем, Бог, ние сме веќе Божи луѓе, Бог, нели нас, Бог е со нас и Он ќе прави од нас, тој е суверен. Исто како да кажеме, Бог, нели, ако Бог сака јас да бидам добар пианист, ќе бидам добар пианист. И ќе седам, ќе гледам телевизија, ќе станам добар пианист. Не. Бог има промисла, но Бог има и средства. И наша одговорноста. Павле, како зрел човек, многу јасно знаеше својата одговорност во сите тие ситуации во кои се најде. И тоа е добра илустрација за христијанскиот живот, како што кажав на почеток. Прво, тоа е една убава лекција за Божиот суверенитет и нашата одговорност. Второ, тоа е лекција за нашиот живот, една убава метафора за христијанскиот живот. Ф.Б. Меер има кажано, ако некој ми рече дека тој пат по кој морам да одам е полн со опасности, тогаш, кога ќе тргнам, секој удар, секоја бура ќе ми биде подсетник дека јас сум направиот пат. Тоа е. Нас Христос, нас Словото на Бог не ни ветило безгрешен живот во кој што ќе нема никакви опасности, зашто на крајот на краиштата во тие опасности ние стануваме зрели. Бог не ни ветил мирна пловидба, бидејќи во таа бурна пловидба ние созреваме како христијани. Нашата вера се гради. На крајот на краиштата видиме и овдека она што го вети Бог на Павле. Не грижи се, не плаши се. Кога беа во бура учениците, што им рече Христос? Јас сум. Не плашете се. Последните зборови што им ги кажа Христос на учениците, кои беа? Ќе бидам со вас преку сите денови до крајот на светот. Тоа е ветувањето. Има бури и во тие бури ние се градиме. Созреваме. Зошто Павле можеше така да се однесува? Павле до тој момент беше поминал низ многу бури и неволи. Тој ја искуси Божјата благодат и милост низ многу бури и неволи. Тој беше тепан. Беше каменуван до смрт, бродолуми, во глад, во жет, во затвори. И тука застана, тој застана ко човек кој можеше пред сите да каже: мојот Бог, на кого му припаѓам, верувам во него, јас сум неговиот слуга. За жал, денес, денешниот воопшто човек, не зборам само за христијаните, сака удобност, сака леснотија, не сака тешкотии. Зашто современата филозофија е филозофија на хуманизам во кој човекот треба да се чувства убаво, пријатно и да не се товари со грижи, со одговорности, зашто врвната цел е неговото добро чувство, неговото благосостојство. И ако на некого нема се допаѓа неговата жена, ќе остави. Зошто да се мачи со неја? Толку жени има, ќе се најде друга жена. Да, така размислува денешниот човек. Зошто треба сега да се мачи, да поправа проблеми дома, а секогаш има проблеми, секаде има. Кај што има луѓе, има кавги конфликти, што сега ќе се мачи.
Ќе остане, ќе се најде друга жена. Па и со другата ви пак проблеми, па зложи се мачи, ќе се најде трета жена. И така живее современиот човек, за жал. И тоа е проблем и во христијанството. Денес христијаните се многу гласни против хомосексуализам, кој според мене во нашето општество не е толку сериозен проблем колку што разводот е проблем. Деца живеат без родители, разведени. Тоа е проблемот. И ние како христијани сме го прифатиле тоа како современ феномен. Па дури во црквите голема работа се развел. Ами нели што Бог соединил, никој тоа да не го разделува. Ние се сакаме лесно христијанство. Но во лесното христијанство нема созревање, нема зрелост. Јас многу пати си мислам, Бог треба да ни даде бури, за да така созреем. Меѓутоа во исто време сем не, Господи, не се молам. Не знам што ќе направат тие бури, гледајќи го нивото што го имаме овдека на црквата. Да не се случи таа бура да избрише се и ништо да не остане. Не знам. Не знам, тоа се така, мои размислување многу пати. Бог си знае, тоа е негова работа. Бог знае што треба да се случи, што треба да направи. Меѓутоа, нам не ни е ветено лесно христијанство, ние треба да бараме и да се стремиме по секоја цена кон лесно христијанство. Гледам млади луѓе, кои се млади, 20-25 години, ми наликуваат, знаете како ми наликуваат многу млади христијани, гледајќи се, дејќи ги, што пишуваат, како се однесуваат, со какво самочувство. Кони, нели, младите луѓе кои одат во фитнес клуб и ќе се напумпат, големи мускули имат, од хемија, од напумпани мускули. Ама дај му лопата, 5 минути нема да може да копа. Нема да може да копа, ни 5 минути. Има само некои напомпани мускули. Многу пати ми изгледат некои млади христијани, така следајќи нивната самоувереност, кога пишуваат, кога се влегуваат во кавги со луѓе од светот, со христијани, како баш така. Меѓутоа, ти немаат напомпано, нели, мускули, тука имаат напомпано некоја духовна суета, од некои духовни стероиди, протеини, напомпани, набилдани со учења, доктрини, излегуваат така, како што излегуваат од фитнес салите овие напомпаните и одат по улицата вака. Не е тоа духовна зрелост. Духовна зрелост е ова што гледаме кај Павле. Во бурата која ќе дојде, да застанеш во овој свет како столб и да дадеш совет, охрабрување, насока. Тоа правеше Павле овдека. Бурите нас не созреваат. И на крајот, ај завршуваме овдека, но ни треба 10 минути да ја прочитаме главата. Долга е сега, тоа завршуваме. Но бурите за неверните луѓе може да значат и Божјото средство за привлекување. Да се вратиме на Џон Њутон. Тој човек пораснал во црква. Мајка му читала дома и му пеела христијански песни, меѓутоа стекот на времето се оддалил од Бог. Станал трговец на робови, се предал на развратен живот. Колку робови од Африка умреле на неговиот брод. Се до еден момент кога бура доаѓа на бродот. И тој искусен морепловец, кој поминал многу бури, во тој момент се подсетува на молитвите на мајка му, на словото на црквата и се покајува. И станува пастор. И се упредава животот на Христос. Така да, бурите се едно убаво средство луѓето да го повикаат Господ. Убаво средство од Бог. Не зависи од тоа во која категорија сме, може би некој е во бура, во секој случај бурата треба да не поттикне уште повеќе да се доближиме до Бог. И на крајот на краишта, ако се уште доаѓаме до Господната вечера, ако се уште не сме се доверили на Христос, на спасението и вечниот живот, има многу бури што луѓето без Бог ги поминуваат на земјата и се спасуваат. И се велат, еве се спасуваме.
Меѓутоа има една бура што доаѓа на Божиот суд. Таа бура е невозможна за спасение без Христос. Така да оваа Господна трпеза да не подсети и на тоа дека во Христос имаме избавување, сигурност, во Христос имаме обезбедено сигурен пат во тие бури. Да стигнеме до онаму каде што Бог не избрал да отидеме. До нашата конечна дестинација на тоа морепловство, духовно морепловство во животот. Па сега може да наведнеме глави, да побараме од Бог, прво да се покаеме, водство, тој да не води во тој настан. Јас нема да дефинирам, не знам зашто треба да навлегуваме во дефинирање на Господната трпеза. Кажано ни е да го правиме тоа за Христос. И верувам и Павле на Коринтијаните им пишува и 8-9 дека ние се соединуваме со Христос. Што значи тоа? Не ме интересира. Кажано ни е. Кажано ни е дека треба да го правиме. Има благодат во тоа. Има исклучителна благодат во тоа. Со вера да го правиме и Божиот дух ќе дејства во нас. Тоа со вера да пристапиме кон Христо, со вера во Христовата жртва на крстот, кон тој чин, да се отвориме за Духот, а тој си работи на својот суверен начин. Татко Небесен, ти благодарам